Во организација на младите членови и симпатизери на владеачката партија, поголемиот број активисти, но и обични хумани граѓани на општина Куманово на 18 октомври ќе можат на дело да демонстрираат човечки квалитети кои што се на цена. Традиционално, партијата секоја година се јавува како иницијатор на ваква хумана акција за доброволно дарување крв, а претходните неколку сезони истата се одвива во просториите на Националната установа Центар за култура Трајко Пркопиев во Куманово, како дел од редовната програма со која го мобилизираат и го одржуваат активно своето членство. Уште еднаш со овој гест ќе се потрудат да му помогнат на Републичкиот завод за трансфузиологија да ги дополни резервите со крв. Унијата на млади сили веќе во континуитет спроведува крводарителски акции заедно со Црвениот крст од Куманово. Следната акција ќе се одржи во вторник на 18.10.2016 година во Центарот за култура Трајко Прокопиев во малата сала. Акцијата ќе започне во 10:30 и ќе трае до 14:30. Се надеваме дека ќе собереме доволен број на крвни единици, како и на сите претходни наши акции. Воедно ги покануваме сите граѓани на Куманово кои што се хумани да земат учество и да се приклучат кон акцијата да помогнеме да спасиме нечиј живот. Доколку има потреба, акцијата може да се продолжи и се надеваме дека сите ќе бидат удостоени. Секоја чест за иницијативата која е можност хуманите луѓе да се истакнат, како и да е, повеќето од нив не ги чекаат само ваквите поводи, туку се редовни учесници во крводарителските акции, со надеж дека ќе помогнат во спасување на нечиј живот, но и оти на овој начин ќе успеат да ги мотивираат сите луѓе да се вклучат во слични хуманитарни активности. Организаторите порачуваат дека иако поединците не можат да прават огромни дела, барем малите да ги прават со љубов.